Gužva, nervozni vozači, borba za паркинг место. Ваква е сликата од центарот на Охрид, кој деновиве веќе го живее шпицот на сезоната. Иако со години една од најголемите забелешки на гостите, особено во лето, е токму паркингот. Институциите и понатаму не можат да изнедат заеднички јазик и да ја стартуваат изградбата на катната гаража за која се зборува со години, а со која трајно би се решил сообраќајниот хаос во туристичкиот центар. Градоначалникот Пецаков информира дека општината изготвила се што е потребно, но проектот сега бил закочен кај одредена стручна комисија на Министерството за култура. Ке ние ги направивме сите потребни, остранавме деловни простори, сменавме влезови, промена на проект, смалување за еден спрат и така натаму, само и само да добиваме. Сега е кај некаков си стручен тим на Министерството за култура, не е ни кај комисија национална за УНЕСКО, ни нигде друго место, таму било, па ево сега очекувам по шести пат дека конечно ќе вратат и ќе го одобрат конзерваторското решение за можеме да пристапиме кон одобрение за град. Недостигот на паркинг места и кат на гаража влија и врз купувањето на недвижнини, иако интересот е голем, велат од агенциите. Дополнително што создава нетрпение и нервоза кај возачите. Почуваме да разговараме од катни гаражи, гледате што се дешава, вие сте медиум. Не можете вие со возило пред агенција која што профитабилно работи и во интереси на локалната и во интерес на државата и со странски партнери. Е, са замислете, странски партнер доаѓа, каде возилото? Ево, вие доаѓате, каде возилото? Јас прашувам. А купува хипотетично 100.000 евра, 3% 3.000 евра се средства за општинава. Каде тоа? Градоначалникот Пецаков апелира до гостите и домакините, сега кога е шпицот на сезоната, да ги избегнуваат автомобилите. Сместувачките капацитети се релативно близко, не повеќе од 15 минути до центарот на градот, така да сите сместувачки капацитети се имаат на некој начин свој паркинг место, ќе ги советувам да користат или такси или пешки да се движат. Има тоа секаква инфраструктура останата за изнемување, меѓутоа или пешки да се движат. Секако не е забрането да се пристапува во центарот на градот. Има соодветен број на паркинг места, меѓутоа катната гаража не повеќе од насушна потреба, затоа што нејзиниот капацитет би бил од прилика 200-240 возила. Во текот на летото градот располага со 900 паркинг места, но е потребно уште најмалку 500 за да се задоволат потребите на граѓаните. Во однос на цените во премиум зона, 1 час паркинг чини 100 денари, во зона А и зона Б 40 денари. Во зимскиот период таа цена е поевтина.